Почитувани сограѓани, во овие вонредни околности за сите нас, ништо не е поважно од нашето здравје. Затоа, да покажеме највисоко ниво на самосвест, солидарност и заедничка одговорност. Да покажеме дека знаеме и можеме да се справиме и со овој голем предизвик со кој што се соочува целиот свет. Како општина спроведуваме низа мерки за заштита на јавното здравје и сме во постојана координација со надлежните институции, но од исклучителна важност е и улогата на секој од нас. Се што треба да направиме е најсериозно да ги сфатиме и почитуваме мерките на владата. Посебно, да ја почитуваме мерката со која се забранува собирање во група на повеќе од пет лица во паркови и на други јавни места и јавни површини. За оваа цел се задолжени Министерството за внатрешни работи и армијата да ги интензивираат теренските контроли. Во маркетите, аптеките, банките, поштите и другите објекти кои даваат услуги на граѓаните, да се запази минимум потребното растојание од 2 метри. Многу е важно да го почитувате социјалното дистанцирање. Останете во вашите домови. Не се собирајте, не се групирајте, редовно одржувајте ја личната и општа хигиена, следете ги насоките за спречување на ширењето на коронавирусот. Почитувани сограѓани, голема поддршка за сите вас кои ги почитувате мерките и насоките за заштита на вашето здравје. Но упатувам апел до сите останати кои сѐ уште не ја сфатиле сериозноста на ситуацијата во која што сите се наоѓаме. Мерките мора да се почитуваат, без исклучок, од сите нас. Од сите нас заедно зависи како и кога ќе се справиме со овој предизвик. Желбата, секако, за сите нас е тоа да биде што побргу, но тоа од нас зависи. Исто така, многу е важно да не се создава паника и за релевантни да се земаат само информациите од Министерството за здравство и Владата на Република Северна Македонија. Уште еднаш апелирам. Останете дома, излегувајте само за неопходни работи, бидејќи така го штитите вашето здравје и здравјето на вашите најблиски. А повредно од тоа нема.